Здраво, дечки, добро дојдовте во новата епизода на мојот канал и како што гледате, денеска се наоѓаме повторно на светот, мислам, на преживјавање. И конечно се решив од овој рудник да се оддалечим малце и да направиме некоја куќа, така да сега ќе ви покажам каде одвоив точно место за таа куќа и го започнав само делот. Значи, ја на таму куќата, само малце ми закоча, нема врска, вака малце готово. Еве, овдека сакам да ја направам куќата и еве, како што гледате, ставив честови и во овој чест се стварите кои отприлика би ни требале да ја направиме таа куќа, така да ајде да веднаш да почнеме. Како прво, потребни ни се овие, кои ќе ги ставиме по четири блока нагоре овдека. И четири, само момент. И да, заборавив да ви кажам, значи, кога така малце сакав вчера да видам што се дешава тука во светот и направив, значи, армор, бев во майнинг, направив iron armor, значи, како што гледате, и направив повеќе ајтеми, и се тоа, еве, цел сум бел, но нема врска, мислам, нема врска, има врска. Ево, ова сега ќе ги ставиме, ни треба ова, сакам да биде сега ова ваке. Насекаде. Па тоа ваке. Подоцна ќе одбереме каде да биде вратата. Ваке, ќе има две врати и се тоа. Добро, сега ни треба ова. Сакав да биде овдека ваке. Мислам, два, три, четири тоа има. Да. Ваке, значи. И потоа овде вака се ќе биде. Овдека можеби ќе додадем слики, нешто така. Така да, супер, и овдека има еден, два, три, четири, четири, да, четири, и тука се четири, добро. Потоа овдека иде три. Да видиме дали е тоа исто. Три, три, добро. И сега овдека ајде, ќе ги направиме вратите, само да ги исклучам трчавите. Ајде да видиме само дали е исто. Еден, два, три, четири. Еден, два, три, четири, супер. И сега малце ќе биде чудно, бидејќи нема на што да коментирам нешто, така да, не, дали вака или не, не. Тоа мора да биде од надвор. Ваке. Имав, мислам дека имав pressure plate. Леле. Ваке. Супер. Подоцна ќе го смениме и подот. Само момент. Ова би го пополнил цело вака. Океј. Само момент и тука ајде ќе ставиме вака стакла. Еве, вака, овдека ќе има стакло исто така. Добро. Сега ајде да ставиме стакло, мислам дека имам. Малце, значи, подранив, малце го очистив местото, бидејќи да не биде глупо во епизодата да чистиме и тоа се. И мислам дека ова стакло е поубаво од ова. Ќе гледате како би личело ова стакло. Мислам, некако е глупо ова стакло. Ако ви се свиѓа другото, пишете во коментар, ќе го смениме. Ако ви се свиѓа glass pane, пишете, ако ви се свиѓа glass, пишете исто така. Па ќе одлучам што да ставам. Така, и нема да ни стигне за малце. Или ќе ни стигне? Ни стигна, таман. Добро, ајде сега да ги оставиме стаклата и да се фатиме со кровот, а кровот ќе ни биде од слебови, така да ќе го направиме и тоа и конечно куќа. И како што видовте, да, по насловот куќа и тамбнејлот е сега поразличен, така да, бидејќи е различен, бидејќи не можам да најдам исти таков тамбнејл. Значи, ја не го креирам тој тамбнејл во Photoshop или така нешто, туку сам го барам на Google и се тоа. Така да, ако не ви е јасно како да, што е, како да поставите тамбнејл, слободно пишете исто тоа во коментар. Ќе направам и така мини туторијалче за тоа. И да. 26, само да видам дали ќе ни стигна. Мислам дека ќе ни стигна. И сега, како што гледате, се ближи ноќ, мислам и ноќ е. Ајде. Таман. Одлично. И сега ајде да поставиме и торчеви. Како и секогаш, ваке, ваке нека биде. Ќе скршиме, ајде, може и тука. Добро, тука, тука. Ова горе, тука, тука. Потоа ајде горе, можеби, овде ваке. Нешто, супер. Ми се свиѓа. Добро. Ајде сега да ги преместиме и честовите. Само момент, така, така. Тоа не ми треба. За моментов и тука, ајде ќе го поставиме. Подоцна ќе го преместам, мислам, ќе го преместам, туку ќе го направам поубаво да биде. Храна ми треба. Така, мислам дека го оставив и другата храна, добро. Везе, еве ваке. Сега ајде да преспиеме и да видиме, да ги покажам и другите измени кои сум ги направил. Ајде, креветот, ваке, дали би се гледало crafting table-от и дали би можел да го дофатам crafting table-от? Не може, добро, ќе сменам креветот. Само да преспиеме. Така, ајде, ајде, тука. Што се дешава? И колку скелетони, бре. Идемо да ви ги покажам и другите измени, само да јадам. Ту е. И да, направив и боу, како што гледате. И, еве, пајак ми треба за fishing rod. Супер. И за XP, како што гледате, се ближам до 30 XP, така да би требало на наредната епизода да одиме во майнинг и да побараме малце дијаманти. Криперот. Не знаете, значи, колку крипери ми пукнале до сега. Да, XP, супер. Еве ја и другата, значи, измена која ја направив, како што гледате, направив како малечка фарма. Така да. И мислам, сега тоа ќе правиме и кровот одозгора, јавете го четвртиот или петиот крипер кој ми пукнува денеска. Подоцна ќе го направам, тоа ќе ја покријам дупката. И овдека ми пукна крипер и понатаму ми пукна крипер. Твари се супер. Овај, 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 и тамо. Добро, ајде сега да го направиме кровот. За кровот ни треба ова, малце и dirt, уште ова. Ајде ќе земам и ова, бидејќи сакам да поставам, знаете, ќе видите подоцна, не знам како да ви објаснам. Тоа, сега ми треба и dirt да направам вака. Малце. Ова како се вика, слабице. Само момент, непотребните делови да склониме, бидејќи ќе ни треба dirt-от. Ќе видите и зошто, и овде скрешив. Само момент. Океј, супер. Така. И сега вака, ајде идемо. Оп, оп, оп. Вака. Само момент, овде и ова вака, супер. После ќе го преместам, бидејќи не ми се наплаќа. Не ми се наплаќа. Не ми доаѓа во обзир секој момент да го преместам. Ојде, бре. Многу се нервирам, бидејќи треба долго време тука да се прави ова. Добро, идемо сега. Е, за ова ви зборувам, ми треба дрт и тоа и тоа, бидејќи сакам ова вака да го пополнам, за да можам поубаво да ги поставувам стерсите, да не се мачам. За да тоа, така да, ајде, вака. Подоцна секако ќе го извадиме ова, бидејќи би ми требале дрва. А и дрва, зошто да не? Треба. Така. Нема сега. Е, вака и да ги поставам, не да се качуваме и така подолго време, и како што гледате сега оди побргу и побргу, што е кул. Вака. Така, супер. Така. Така. Сега идемо и овде. Не, тука стави. Добро. Ајде сега да се подкачиме. Да поставиме и овдека. И сега се прашувате од каде сум ги добил овие работи и се тоа. Значи, вчера пробав да, мислам, да снимам, пробав. Но кога се снимав, кога ја направив се куќава, кога сакав да го едитирам видеото, сватив дека микрофонот беше, то ест, ми бил исклучен и реков нема да снимам. Вчера, бидејќи беше 12 часот навечер, мислам, и не сакав да снимам толку доцна, така да реков, ајде ќе снимам утре. Така да, денеска зедов малце порано, га рушив куќата и га направив се, како што гледате, одново. Затоа и ми се толку стварите и сето тоа. Добро, сега, мислам дека, а, супер. Чекај. Треба да идем до доле. Така, ми треба уште дрва. И како што гледате, мислам дека не видовте, но јас имам малце каблстоун, бидејќи не сум одел долго време по мајнинг и по тоа во некои пештери таму. Бидејќи најдов една пештера таму каде што за почеток бев се. Ајде, и вака зашто да не попоримо. Сега. Околу. Ајде бре. Така, иде ту, иде ту е. Овде и овдека ќе ставиме ова. 2000 years later. И вака мислам, да, вака ми беше куќата и само момент, зашто падна, мислам, еве ја куќата. Супер изгледа. Сега да влезам внатре да ги искршам сите тие делови. Ете вака. Значи, чекај. Ова не требам. И сега како ќе ги земам, само проблемот, нема врска. Мислам дека вака можам да ги земам. Добро, ги земам. Супер. Така. Идемо првин овој дел. Можеби би требало и одозгора првин да ги копам, но нема врска. Да ги сечам. Како и да е, нема врска. Добро, сега ваке и да ги земеме. Така, супер. Сега оди овој дел. Да. Се пазам да не згрешам. Мислам дека снимаме околу 15 минути, можеби и помалце. Не сум сигурен. Супер, сега да земеме и торчеви. Да поставиме доколу да не се спавне нешто. Не може, добро. Така, ајде сега ова да го пополниме. Вака е супер, добро. Ајде и овие слабициве. И да, само да видам колку снимаме. Се гледаме. Да, нешто, добро. Еве сме, дечки, значи, снимаме 16 минути, така да мислам дека тоа би било тоа од оваа епизода. Се надам дека ви се допадна, ако ви се допадна, оставете лајк, шер и сабскрајб. И ние се гледаме, нели, во следната. До тогаш, поздрав!